Сојузот на пензионерите на Македонија деновиве упати информација до Сдруженијето на пензионерите од Кочени, во која им сопштува дека нивниот фолклорен ансамбл ќе учествува на меѓународниот фестивал на третото доба, кој ќе се одржи од 1 до 2 октомври во Лјубљана, Република Словенија. Тоа е едно големо признание за нашето сдружение, исто така и за општината. Ние на седница на извршен одбор на 29-ти и прошлиот месец што се одржа во Скопје на Сојузот на сдружение пензионери на Македонија, беше нашиот ансамбл и нашето сдружение одредени да ја представуваме Македонија у настапот на 12-тиот меѓународен фестивал на ансамблите на луѓето од трета доба во Лјубјана, каде што ќе имаме престој два дена на 1 и 2 октомври и ќе имаме фактички три настапа. Ќе имаме еден настап од во Санкаревиот дом заедно со другите ансамбли од повеќе држави, од луѓето од трета доба, пензионерски ансамбли. Исто така ќе имаме еден настап од 10 минутно, вториот настап не е 30 минути, тоа е на 1 вечерта. Утре дента во на 2 октомври имаме настап на отворено на еден од поголемите плоштади во Лјубјана. И сада таа цел, ние ово признание мора да го оправдаме со овај со добар, што подобар настап. Така да верувам да одма после овие поголеми жештини ние ќе почнеме да од 1 септември да се подготвуваме. Подготовката ќе биде малку подобра во смисла на тоа што ќе бидат вклучени други луѓе кои што бидејќи кај нас во Кочани имаме доста фолклорни ансамбли. Така да се договоривме со раководителите на ансамблите на Руен, на ансамбло Лјупчо Сантов и ансамбло Кочани, при нашите проби да дојдат и да дадат нивни идеи у однос на кореографијата, на носијата и на некои други елементи. И што е најбитно, избор на ората со кој што ќе настапат нашите игрорци, а исто така и изборот и на песмите, бидејќи со нашиот настап ние треба на еден начин да го представиме нашиот дел од Македонија, односно Сеговијето. Меѓутоа, во текот на летните месеци ви престои и друга активност. На 1 септември Кочани е домакин на традиционалната ревија на народни песни, ора и игри. Подготовките кои ќе ги започнете? За таа ние негде околу во почетокот на август, негде 5-6, така имаме зацртано, да ги повикаме луѓето и да почнеме со припреми на ансамблот, бидејќи ние сме домакени и треба да бидеме исто така и со квалитетни изведби на нашите ора и песми. Сметам оти услугите се обезбедени. Ние овде сме имали таква една манифестација. Сметам оти беше одлично организирана. Тоа ќе биде, прво ќе биде со една ревија на сите ансамбли низ улиците на Кочани, а после тоа договорено е со Центарот за култура, со директорот, да оти тоа ќе биде настап во сала, да на 1 септембар треба да биде обезбедена и обезбедихме салата. Настапот треба да биде што подобар и нашиот и на другите, бидејќи новината ова година за ревијалните и интересот да бидат поквалитети и подобри, што ќе не прате жири комисија составена од луѓе квалификовани за културно забавен живот од нашата од луѓето трета доба, и најдобрите тачки од ансамблите ќе бидат избрани за настап на републичката музичка ревија на песми, ора и игри, која ќе се одржи при крајот на годината во домот